поносливи. Проектот на Министерството за труд и социјала за тргање на децата питачи од улиците покажува дефекти. Најчесто деца роми повторно се распоредија пред семафорите во Скопје. По само неколку месеци од акцијата на Министерството за труд и за внатрешни работи за згрижување на децата питачи, тие се вратија на крстосниците. Со пружена рака кон автомобилските прозорци бараат добрина од граѓаните. Ресоцијализацијата која ја најавуваа надлежните институции се чини дека не успева. Децата се уште како единствен извор за екзистенција го гледаат питачењето. Воопшто никогаш не си одела на училиште? Никогаш. А сакаш? Не. Зошто? Не ми интересира, зашто и ова е како школа. Ако се преселиме со мајка ми и со татко ми во Шутка да седиме, таму ќе се запишам во школа. Од првата детска амбасада, која денеска се вклучи во одбележувањето на Меѓународниот ден на децата на улица, вела дека четирите дневни центри во земјава не се трајно решение, бидејќи попладне децата и се враќаат на улицата. Оно што го забележавме во работа со општините е дека и просветните инспектори и да забележа дека има деца кои не се вклучени во училиште, судиите не ги казнуваат, не ги санкционираат родителите со глоба од 1000 евра. Од Министерството за труд и социјала тврдат дека изминатиот период се зголеми бројот на децата питачи за тоа што се затоплило времето, а не зашто дневните центри не функционираат како што треба. Со оглед на фактот што во минатиот период голем дел од овие деца и семејства беа дислоцирани од улица, односно самостојно се повлекува како резултат на јавното најавување на оваа активност со страна на државните институции, се одлучивме овој пат без посебна најава. Според проценките на медијаши, половина од децата кои се којдневно питачат или околу 1000, не се евидентирани ниту во матичната книга на родени.